Dobar den, početovani gledači. Dobrodošli povtorno v našo cvetno studio. Danes sakam da vas zapoznam i da zborovam za jedna ljekovita biljka, koja što je dosta rasprostranjata, znači ima nasekade. Za neko je ova biljka dosadan korov, no za nekoje luge, koje što na vistine znat i dosta je cenat, je ljekovita biljka. Danes v našo studio donesov ovčarska torbička, je dušta poznata v narodu kako babini gnidi, ribini koski, spora, devojačka trava, mesaka menejke. Znači jedna biljka od detstvoto koja što dosta sme si igrali, no ne sme znali deka je ljekovita. Ovčarskata torbička, ili po latinski, Capsella bursa pastoris, je jednogodišna ili dvogodišna biljka. Se karakterizira so to što koranot je vretenest. Steblo je ispraveno, на самата подлога, значи на растанието, листовите се назабени, кои што се нависти на редки, додека пак нагоре се карактеризира со тоа што незиниот плод е во форма на срценце, има срцовидна форма, а на самиот врв на билката се наоѓа незините цветови кои што се во бела боја и се поставени во соцветија. Оваа билка во народната медицина се употребува за многу заболувања. Се употребува против најразлични крварења, пошто верувам дека и сите ја знаете и е позната по незиниот ефект против крварења. Потоа може да се употреби кај регулирањето на притисокот, значи без разлика дали станува збор за висок или низок крвен притисок, се употребува бидејќи нискиот го качува, а високиот го намалува. Оваа билка има диуретичен ефект, со тоа што го вади вишокот вода од организмот, има антивоспалителен ефект и действува кај секакви видови на крварење, внатрешни и надворешни. Значи се применува кај крварење од носот, кај крварење од плуќата, поготово кај туберкулоза, во комбинација со други билки секако, но може да се применува и сама. Потоа може да се употреба кај крварење од цревата, кај крварење од матката, кај крвави внатрешни хемороиди или надворешни, а додека пак надворешно, како што спомнав, може да се употребува кај надворешни хемороиди кои што крваат, но може да се стави како облога, во форма на облога кај наречени екземи, кај рани, опекотини, посекотини и слично. Во незиниот состав, значи се наоѓа доста витамин К, кој што е одговорен за згручување на крвта, потоа витамин А, може да се најде витамин С, флавоноиди, некогаш може да се најде и алкалоид во незиниот состав, но ќе зборуваме подоцна за истиот. Оваа билка може да нарасне и до 30 см, значи зависност од пределот на кој што таа расте. Оваа билка е наречена и женска билка, зошто бидејќи има широк спектар за лекување на женски заболувања, поготово сите жени би требало да имаат и да употребуваат оваа билка, бидејќи се употребува кај нередовни циклуси, за регулирањето на циклусот, потоа кај болни циклуси, кај крвави и обилни циклуси, значи кај овие состојби, поготово кај обилни менструации, треба да се пие 8 до 10 дена пред започнувањето на циклусот и треба да се применува се додека не се регулира циклусот. Одлични резултати дава во лекување на истото. Потоа, кај сите гинеколошки заболувања може да се употреби во комбинација со ајдочка трева и со невен, за лекување на миоми, може да се употреба за лекување на цисти, за регулирањето на хормоните и сеопшто за женско здравје. Надворешно, во комбинација со камилица, може да се употреби кај бело прање, секако паралелно внатрешно да се пие, надворешно да се употребува за промивки кај бело прање, но може да се употреби и кај кандида. Оваа билка е исто така, освен што е добра за гинеколошки заболувања, доста добра и за пролапс на матката, значи народски кажано испаѓање на матката, исто и за пролапс на дебелото црево. Бидејќи значи се применува во форма на чај кој што се припрема последнава постапка. Значи две супени лажици сува и сушена билка се зема, се попарува со 500 мл зовриена вода, да стои поклопено 20 на минути, се процедува и се пие по 2 шоти на ден. 250 мл наутро, 250 мл на вечер. Оваа билка може да се примени и имам применувано кај атрофија на мускулите,
Значи одлична билка за зацврстувањето на мускулите. Да не се помеша, значи оваа билка не е за зголемувањето на мускулите, значи ова е конкретно се употребува за атрофија, бидејќи доста пати го имам кажувано овој рецепт и обично бодибилдерите мислат дека оваа билка се употребува за зголемувањето на мускулите, што навистина погрешно, значи не се употребува. Затоа туку стрикно кај атрофија на мускулите во форма на ракија, значи се припрема така што свежа билка се става во една тегла, убаво се сецка, се полни лефтар на теглата со исецка на свежа билка и потоа се налева ракија 40-50% до врв. Се затвара, се остава да стои до 21 ден. После 21 ден се процедува и ова ракија се употребува кај атрофија на мускулите, односно со премачкување локално на самото место, без разлика дали е тоа на раце, на нозе и слично. Во комбинација со вирак може да се примени за лекување на кила, без разлика, односно хернија, без разлика за тоа каде е килата. Може да се употреби кај кила на желудник, кај кила на црева и слично. Се употребува значи исто така локално, значи се премачкува килата лефтерно доколку има испанатон или надворешно. Се мачка самото место каде што е килата со ракијата, ова кој што напоменав претходно, или пак може во комбинација со вирак да се пие како чај, значи еднакви делови од вирак и овчарска торбичка се мешаат и потоа се пие чај 2-3 пати на ден внатрешно. Чајот се пие 2 недели, потоа се прави пауза од една недела и по потреба се повторува третманот. Оваа билка исто така, да напоменам дека може да се користи и кај зголемувањето на бројот, бидејќи дејствува на зголемувањето на бројот на белите крвни зрнца. Потоа одлична билка да се употребува за чистење на крвта, кај може да се применува кај воспалени и проширени вени, значи надворешно и внатрешно. Внатрешно да се пие како чај, а надворешно да се става, да се ставаат облоги од чајот припремено од оваа билка или пак да се употребува во форма на ракија, односно со ракија, па потоа да се мачка локално на самото место. Јас од оваа билка, значи припремам капки, капките можете да ги најдете кај мене, значи овие капки се извонредни и се употребуваат за секаков вид на крварење и за сите наведени заболувања. Оваа билка нешто поратко може да се примени кај аритмија, може да се примени кај болки во ушите, болки во главата, потоа може да се употреби кај проливи, кај повраќање, кај крв во урина, потоа може да се користи за подобрувањето на работата на цревата, бидејќи има еден благ лаксативен ефект. Потоа во комбинација со други диуретични билки, значи може да се употреби да речеме во комбинација со лист од бреза, со свила од пченка, може да се користи кај камен и кај песок во бубрезите, да се применува и да се пие кај овие заболувања, но највише може да се употреба, како што рековме, и најдобри ефекти дава против сите крварења. Од оваа билка може да се припрема и вино, кое што е лековито, кое што можете да си го припремите во ваши во домашни услови. Значи, потребно ви е 100 грама сува билка, се вари едно 15 на минути во 1 литар бело вино. Потоа, после 15 на минути, секако да се вари поклопено, после 15 на минути се трга на страна, се остава до оладување. Ова вино се процедува, ова вино е лековито, се чува во фрижидер, односно на ладно и се употребува по една ракиска чашка, односно 30 мл само на сабајле и се користи кај сите видови на крварење, значи внатрешни крварења, нередовни цикуси и ова вино може да се употреби кај сите гинеколошки заболувања. Може, многу битна работа која што сакав да напоменам е алкалоидот кој што може да се најде во оваа билка, значи оваа билка, нова билка паразитира еден паразит наречен Cystopus candidus, значи овој паразит може да се најде кај некои овчарски торбички, не кај сите, но кај некои. Обично се манифестира со како пајажинка бела на самите листови или пак на самите плодови. Затоа внимавајте, бидејќи овој паразит содржи алкалоид во себе, кој што некои луѓе велат дека оваа билка набрана со заедно со тој алкалоид е полековита.
Ја не би препорачал да се ризикува, односно да ризикувате, па затоа бидете внимателни од каде ја берете и добро прегледате ја пред употреба. И секако, доколку ја набавувате, набавате од некој кој што ја набрал на чисти места, бидејќи оваа билка расте насекаде, значи расте по ниви, расте во паркови и секако билките, бидејќи ја абсорбираат токсини, значи мора да биде исклучително набрана од чисти места. Оваа билка може да се припрема, значи, за камен во бубрезите, за мокрачните, за пречистување на уринарните патишта и секако за крв во мокрачата, да се комбинира со лист од бреза, одлични резултати дава, или пак да се комбинира со други билки кои што исто така имаат танини и имаат едно пречистувачко дејство, бидејќи ја чисти самата крв. Оваа билка не смее да се претера, бидејќи доколку се претера со оваа билка, може да го намали нивото на белите крвни зрнца во крвта, може да предизвика пореметување на тероидната жлеза, значи бидете внимателни да не ја пречекорите препорачаната, односно дневната доза. Не смее исто така да се пие две недели пред операција, доколку имате закажано, значи внимавајте и секако додека не се реши проблемот, не ли применувате, а после решавањето на проблемот исклучително треба да се прекине третманот со оваа билка. Види како што реков, ми има доста витамин К, кој што действува на згрчување на крвта, па затоа нели не би сакале да предизвика некој проблем. Берете оваа билка, сакајте ја, ценете ја, бидејќи навистина е лековита, бидејќи навистина има многу лековити субстанции во неа кои што лечат, кои што се потребни и верувам дека после оваа емисија ќе ја цените, ќе ја берете. Да напоменам исто така дека оваа билка има лут вкус, значи чајот има лут вкус. Зошто? Бидејќи оваа билка спаѓа во фамилијата на синапи. Значи, затоа, бидејќи синапите се сите, значи, со лут вкус, од нив се прави токму семфот. Затоа, нели, доколку имате проблеми со лут вкус, може да се заслади со малку мед, чајот припремен од оваа билка. Ви благодарам за вашата присутност, ви благодарам што бевте дел од ова наше цветно студио, ви посакам да бидете здрави и се гледаме во наредна прилика.